Синоќа во Битола се одржа ноќниот тениски маратон Перо Савик. Овој ноќен маратон во двојки се одржува 9-ти пат поред, а е во организација на тенискиот клуб Битола и Академија Павловски. Турнирот кој започна во 21 часот и траеше седе утринските часови е единствен од ваков тип во нашата земја. Ноќниот маратон е единствен ваков тип на турнир кој што се одржува не само во Македонија, туку и во Балканот. А ние го правиме во склоп на турнири кои што се од Македонската тениска федерација и тоа на ветеранскиот турнир до 50 и над 50 години и до за турнирот за јуниори и јуниорки до 14 години. Поради големиот напор кој што го вложуваме бидејќи три турнири да се организираат на 4 терени е многу малку. Тоа ветеранскиот турнир го имавме минатата недела. А сега во текот утре следуваат полуфиналните и финалните натпревари од категоријата за јуниори и јуниорки до 14 години. Се играше во повеќе категорија, учество зедоа 22 пара. Покрај двојките од нашата земја, учество зедоа и двојки од Грција и Шведска. Во категорија на јуниорки имаме 10 пара кои што играат, а во категоријата на сениори имаме 12 пара. А категоријата на јуниорки, многу е интересно да се напомене дека резултатот започнува од 1-1. Играат вкупно додека се во групите на супер тајбрейк до 10 поени, а веќе кај сениорите се игра до 9 гейма, исто резултатот почнува од 1-1. Дел од гостите од Грција и Шведска доаѓаат неколку години порета, дел од нив за прв пат зедоа учество на турнирот. И едните и другите велат дека собрале прекрасни искуства и дека со задоволство повторно ќе дојдат во Битола.